Јавното предпријатие Чистота и зеленило бележи загуба од 2,5 милиони денари во периодот од април до крајот на јуни годинава. Загубата се должи пред се на зголемените трошоци по основна исплатени по високи плати на вработените, информираше директорот Ненад Стојановски на последната седница на Советот. Стојановски најави зголемување на цените за гробарина, но и за останатите услуги кои ги пружа комуналното предпријатие, како што се таксите во делот на услугата зеленило. Граѓаните од минатата година плаќа и по високи сметки за собирање и изнесување на смет по квадратура. Директорот побара и согласност за 56 вработувања во предпријатието, нагласувајќи дека се планира функционална анализа и нова систематизација на работните места, унапредувања со цел пружање на квалитетна и навремена услуга на граѓаните. Јавното предпријатие бележи загуба во овој период, во второто три месеци, тоа загуба од 2.472.829 денари. И генерално загубата се должи на зголемени трошоци за вработени заради двете покачувања во септември минатата година и во март оваа година по 10%. И таа сума излегува 38.686.739 денари, споредбено со период минатата година. Тие трошоци изнесувале 32.483.817 денари. Значи станува збор за нешто повеќе од 6 милиони денари расходи кои одат на заплати заради двете покачувања. Ама доколку се анализираат останатите трошоци, може да се забележи дека има намалување во одредени ставки, во останати трошоци на работење, како и во останати деловни трошоци. Истите се елаборирани генерално од првиот до последниот и тоа е во ставката што отпаѓа во нив, значи вкупното намалување на тие трошоци е околу 22%. Меѓутоа и покрај тоа, трошоците за плати кои се зголемени во многу поголем износ доведуваат до состојба да јавното предпријатие бележи загуба. Тоа е генерално за извештајот. Сите останати ставки се објаснети и стојам на располагање за дообјаснување во сите свои делови. Во однос на втората точка, годишен план за вработување, мора по закон да го донесеме најдоцна до 31 август за наредната година. Планот за оваа година е комплетно исцрпен. Значи, овие вработувања 56 се однесуваат за сите слободни места. Сакам да напоменам дека нема да се остварат сите. Значи, најпрво ќе правим измена на систематизација и функционална анализа. Тоа се места кои постојат. Исто така има најавени 10 вработувања заклучно со наредната година. Значи, ние имаме направено динамички план како промптно да делуваме, а да овие загуби не бидат постојано, затоа што ќе биде доведено во прашање и нашето функционирање, кој така е загрозено со однос на долгот према УИП и останатите трошоци кои бележат се сериозни зголемувања. Значи, јас и на предходната седница отпочнаме известна тема и разговаравме за ова, дека и нашите цени ќе мора да претрпат одредени измени, односно известни покачувања. Минатата година има покачено смет во одреден износ при повикување на квадратура, меѓутоа останати ценовници во дел на, бидејќи Чистота и зеленило не пружа само услуга собирање и изнесување на смет, туку пружа уште многу други услуги, како што се гробарина и таксите кои постојат таму се три пати поевтини од реалните цени кои што постојат. Територијалната противпожарна единица Куманово во текот на изминатото денонокие бележи три интервенции. Според билтенот на Регионалниот центар за управување со кризи, на булеварот Октомвриска револуција пожарникарите гаснеле опожарена сува трева и смет. Во селото Никуштак интервенирале на запалена сува трева и стрниште, а кај местото викано Прмакови ниви пожарникарите гаснеле опожарен автомобил. Министерството за внатрешни работи информира дека вчера вечер пред 23 часот во ОВР Крива Паланка било пријавено дека 28-годишна жителка на селото Конопница Кривопаланечко на градскиот площад во Крива Паланка при одржување на концерт била повредена од огномет. Жената се здобила со телесни повреди констатирани во здравствен дом Крива Паланка. Се преземаат мерки за расчистување на случајот, соопшти МВР.
СДСМ како опозиција во Советот воведува нова пракса на комуникација со јавноста и по секоја седница ќе информираат за новите одлуки и за нивните политички ставови во однос на нив, соопшти координаторот на Советничката група на СДСМ и коалицијата Александар Јовановски. Советничката група реагира на лошите резултати во финансиското работење на јавните предпријатија во Куманово, кои беа презентирани на последната седница на Советот на Општина Куманово, а се однесуваат на услугите кои им се даваат на граѓаните. Како советничка група на СДСМ и коалицијата би сакале да воспоставиме една нова пракса во која ќе комуницираме и ќе реферуваме до председо граѓаните на општина Куманово, а и до вас за одлуките, предлог одлуките кои што се носат на самите седници, како и за нашите политички ставови кои што ги пренесуваме овде на седниците на Советот. Би сакале да кажеме дека цениме седниците на Советот се често пати многу долги со голем број на дневен ред, со голем број на точки дневен ред, на дневен ред кој што често пати и физички е невозможно да се испрати целата седница, граѓаните и понатаму да останат неинформирани, односно незапознаени со предлог одлуките кои што се носат. Исто така, тука се на дневен ред ставени и финансиските извештаи, односно кварталните извештаи на сите јавни предпријатија во Општина Куманово, кои што се, за жал, катастрофални и се негативни финансиски, меѓутоа, тоа го докажува и од една страна и лошото менаџирање и водење со градот од страна на оваа непринципиелна и неспособна коалиција на власт, а од друга страна се доведе до прашање конечното, односно конечната услуга која што граѓаните ја добиваат како даночни обврзници од страна на овие јавни предпријатија. Исто така, на дневен ред во за сите јавни предпријатија се ставени и предлог плановите за вработување за 2025 година, исто и за јавните установи, како и за Општина Куманово. Доминираат унапредувањата во службата, без работни места кои што се потребни, кои што се дефицитарни, за кои што нема ниту план, ниту визија како да се реализираат во иднина. Со самото тоа го докажува дека оваа коалиција на власт, која што веќе трета година во Куманово, покажува дека не ја води и не ја менеджира општината, односно јавните установи и институции како што треба. Во делот на урбанизмот се на предлог се неколку предмети за легализација во плански опфат, кои што се за поздрав и се откочени по еден подолг период, граѓаните ќе имаат можност да добијат легализација на објекти, односно вон плански опфат, викендички и слично. И во делот на урбанизам останува уште една точка, која што е иницијатива на граѓаните, жителите од населба Карпош за гробиштата, која што се таму еден деценијски проблем. По интервенција на Народниот правобранител, денес е ставена точка на дневен ред, која што ќе биде во дел на информација со политички договор на сите политички партии, заедно со Општина Куманово, да веќе по завршување на денешната седница и празникот утре, наредниве денови имаме заеднички состанок со нив и да се појде од мртва точка, значи да видиме што може да се стори во тој дел. И за крај имаме повторно зголемување на цени и на услуги, односно измена на ценовник во конкретно во овој случај во јавната установа Зафир Сајто, дом за стари лица, каде што пред се цениме дека е дискриминаторска одлука, затоа што е зголемување на цена на непокретни лица, а согласно законот, тоа ќе го кажем и подоцни на самата седница, согласно законот за социјална заштита, таква категорија на луѓе не постои. Значи, тука и самиот директор ризикува кривична пријава, а и оваа одлука сигурно дека ќе ја оспориме на Уставен суд, бидејќи веруваме дека постои некоја судска пракса која што ова одлука ниту е законска, а пред се, како што реков, е дискриминаторска. Оливера Трајковска од Куманово е новата директорка на Комисијата за односи со верските заедници и религиозни групи. Трајковска на оваа позиција доаѓа како кадар на знам, откако предлогот за нејзино именување минал на владина седница. Таа е дипломиран теолог и постдипломец по психологија, а во нејзината биографија пишува дека дипломирала на факултетот Свети Климент Охридски во Скопје.
Пред да дојде на функцијата била надворешен соработник, координатор на Духовната академија Свети Кирил и Методи се Словенските просветители, Фондацијата за култура и спорт Општина Куманово, како и надворешен соработник на Фондацијата Елеуса од Струмица, надворешен соработник на Сдруженијето Бадникови поврки. Во својата професионална кариера соработувала и со голем број невладини организации. Промовирање на родовата еднаквост во науката и технологијата е проект од програмата на Erasmus Plus, на кој веќе неколку месеци работи проектниот тим од Средното општинско училиште Перонаков. Координатор на проектот е училиште од Португалија, а покрај Перонаков од Куманово, партнер земји се Италија и Германија. Сите учесници во проектот веќе одржаат три заеднички средби во Португалија, Германија и Италија, информираат од Средното општинско училиште Перонаков. Овој проект има задача да ги поттикне ученичките со поголема храброст и самоувереност да пристапат кон изучување на разните области од науката и технологијата, инженерството и математиката. Со деценији овие области биле доминантни исклучиво од машката популација, постоеле огромен број бариери и стереотипи, а многу често и предрасуди кои довеле до многу мал број на жени во било која од овие области. Оваа слика значително се менува во последните неколку години и добива нагорен тренд во полза на застапеноста на жените во овие традиционално машки професии. Кариерните насоки кои сега ги добиваат учениците не подразбираат само машки или само женски професии, но како и за се, така и за оваа промена, потребни се огромни напори во промоцијата на самата идеја, затоа што иако има поместување, тоа сепак е недоволно. Се уште се присутни стереотипите, се уште постојат истите бариери кои ја отежнуваат целокупната ситуација, велат надлежните. Во рамките на овој проект извршена е анализа за застапеноста на жените во STEM и со гордост може да се каже дека во нашата земја од година во година бројката на жените кои се занимаваат со истражувања во овие области се зголемува. Според бројките на Институтот за статистика на УНЕСКО од 2016-та до 2022-та година, кога се направени последните анализи, процентуалната застапеност на жените, иако со многу споро темпо, сепак бележи пораст секоја година. Во наредниот период планирано изготвување на педагошки алатки кои можат својата примена да ја најдат и во наставата. Врз основа на веќе изготвениот водич за пристап кон оваа тематика, ќе бидат креирани едукативни игри, дигитална книга, ќе се работи на видео фестивал и создавање на платформа која во себе ќе ги содржи сите анализи и истражување резултати од проектот. Секако нема да изостане и организирањето на настани кои ќе служат за промоција на проектот, неговата идеја и постигнатите резултати, велат од Средното Општинско училиште Перонаков. На градскиот плоштад во Куманово вчера вечер беше одржан питиот меѓународен фолклорен фестивал во организација на културно-уметничкото друштво Панче Пешев под покровителство на општина Куманово. На сцената се представија фолклорни ансамбли од Македонија, Србија и Грузија. Вечерва традиционално ќе се одржи фестивалот на македонска народна и шеговина песна Тумба Фест, а утре вечер исто така на градскиот плоштад посетителите ќе имаат можност да уживаат во хип-хоп музиката на фестивалот Тумсток во организација на Сдруженијето Бујрум. На факултетите во составот на УКИМ слободни се 9921 место за нови студенти, од кои 4761 место за редовни студенти во државната квота, 4210 за редовни студенти кои ќе ги кофинансираат студиите и 950 места за вонредни студенти. Цената на партиципацијата за студии за редовните студенти во државната квота е непроменета и останува 200 евра годишно, а за редовните што ќе ги кофинансираат студиите и за вонредните студенти износот е 400 евра, како и во минатите години. Резултатите од првиот уписен рок на УКИМ ќе бидат објавени на 3 септември, конечната ранг листа на 6 септември и на 11 и 12 септември ќе биде запишувањето на примените кандидати. Вториот уписен рок на Скопскиот универзитет е на 17 и 18 септември и третиот на 27 септември годинава.
Реконструкцијата на спортската сала е во завршна фаза. Во тек се подготовките за поставување на новиот пот на борилиштето во спортската сала, објави градоначалникот Максим Димитриевски. Предходно беше поставено новото осветлување, но и новиот модерен висечки лед семафор, кој ќе се наоѓа на центарот на конструкцијата. Како што предходно беше најавено, ќе следува и замена на санитариите, одводот, водоводот, лепење плочки и партерно уредување од надвор. Првиот спортски натпревар неофицијално ќе се игра за денот на ослободувањето на Куманово 11 ноември. Според техничката документација, целиот проект требало да чини 6,5 милиони евра, но работите се завршени за многу помалку пари, појасни Димитриевски предходно. Спортската сала во Куманово е изградена во 1980 година и има капацитет од околу 4000 седишта.